Веќе подолг период на така наречена привремена работа во Германија се наоѓа некогашно тренер на кикбокс клубот Гладиатор Штип Кирил Нацев. Видно радостен, него криеше своето задоволство од навраќањето во родниот град и со задоволство го прифати муабетот за неговата спортска љубов кикбоксот. За почеток се осврна на новите моменти во Германија, изјава Кирил Нацев, кикбокс тренер. Драги гледачи, до мене е Кирил Нацев, некогашен спортски јас, кикбоксер на Гладиатор, подоцна тренер, еден од основачите заедно со Шено Ласанов на кикбокс клубот во Штип Гладиатор. Денеска тоа е во Германија. Добре дојде во Македонија и збор два за овие некои нови моменти. Благодарам на поканата. Добро ве најдов. Ете, кикбоксот беше и остана во срцето. Имавме спонзор доктор Жан Митрев. Исто така, значи 70% од опремата која имаме моментално е од него. Значи он е доста голем љубител на спортот. Без никакви проблеми, значи не одобруваше средства. Но ете тоа, проблеми со федерација, проблеми моментално со корона кризата, проблеми со со сала моментално, Гладиатор нема никаква сала, значи еве еден апел до сите бизнисмени кои имаат празен простор да отстапат барем еден дел за да го продолжиме спортот во Штип. Затоа што мислам дека сме доста трофејни околу тоа. Имаме прекрасни услуги, спортската редакција на Емнет со Шено Ласанов, со дечките, мора да ги споменеш ти. Оставам на тебе, кој што реко со тешки услови, со макотрпна работа, витрините на Гладиатор се преполни со трофеи. Така е, да, Гладиатор више има доста трофеи. На македонско ниво сме моментално најтрофеен клуб во државата. Благодарение на сегашните кикбоксери Славче Арсов, Никола Нацев и Јованче Данилов, моментално. Исто така и на другите во предходните години, исто така, нели, трениравме доста напорно со сите, но тоа е, условите беа такви да мораше да се преполовиме. Ние, еве сега Шено Ласанов го држи клубот, јас сум во Германија, али ние сме секако во контакт, исто така имам и моментално контакти во Германија и надвор од Германија и со друга федерација, но тоа е тоа. Моментално Гладиатор е без сала и без тренинзи. Сосеме за крај. Апел, порака од Кирил Нацев до сите спортисти на Штип. Еден апел, да. Значи, спортисти, знаеме дека е тешко времето, издржите, одржувајте си ја формата, спорто ни е во срцето и во крвта. Значи, еден спортист не може без тај спорт до животно. Така да еве и до еден апел до бизнисмените да пружат помош на спортистите, затоа што ова е превише тешко време за нас спортистите и се надевам дека барем нешто ќе добиеме помош од било кој. Благодарам и многу успехи понатаму. Ви благодарам. Види нешто ти е таму, исичуците. Иако нема споредба околу условите во кој тренираат нашите спортисти со европските и светски стандарди, единствена е констатацијата дека што полоши услови, тоа со прекос нашите постигнуваат се повредни и по-забележителни резултати.